Денеска поранешните вработени на ФЕН Индустри, сега предпријатие во стечај, го прекина сообраќајот на делницата Градско Прилеп, според наши информации, 2 часа. И за утре има најава дека оваа делница нема да сообраќа 2 часа, колку што е најавено, меѓутоа времето за прекинот се уште не ни е потврдено колку ќе биде. Работниците на ФЕН Индустри, компанија која е сега во стечај, оваа го прават во знак на протест поради актуелната состојба во комбинатот, а пред се поради неисплатените 2 плати за месец октомври и месец ноември 2017 година. Кога очекаваме тие стечаи, што неколку луѓе го посакуваа, не сите, оваа раја не сака стечаи. Значи, тука ќе бидем додека не ни ја дадат обечаната плата, не обечаа дека после стечајот утре плата, никој не се слага со тие стечаи, ама ете го дочекаме. Наместо да работе фени, наместо да снесите на работните места, ние испаднаме на улица и додека не ја постигнеме нашата цел, ние нас не се враќаме. Фен е да почне да работи без разлика кој ќе биде новиот инвеститор и да се дадат нашите 2 заостанати плати. Ветено не е дека среда четврток ќе имаме плата, покажано. Ние додека не добиеме плата, тука не стагнуваме. Кај нас е се регуларно, се е најавено, знае истечајниот и тој не е против оварата и тоа што ќе ги бараме нашите заостанати плати. Чекаме сега потенцијални инвеститори, па да ќе видиме тие да се настапат, па да се иземат обврските они. 2 плати, еве и третиот месец го почнаме, немаме пари. Нашите ставови, дури плата не се даде, нема попуштање назад. Ние многу сме засегнати за нашите пари, транспортерите. Транспорт од рујата шо ја носеме, у Фени и од март месец наму не сме за мале пари. Нема наплата. Излезот го гледаме, шо поскоро да дое некој да го земе Фени, да не исчисте и да почнеме да работиме. Разбраме дека ќе има вработените и да дајме поддршка и на нив. Утре ќе биеме ни камионџиите, транспортерите ќе биеме и со камионите ќе дојме тука. И вработените ако доаат па од Фени, па ќе продолжиме заедно. Вие банките, пошто тие се прават многу дека имат пари, не прифаќат никаков газ да тука да го купе Фени, ниче и барем парата од ние. Шо на ние им одат тоа каматите од во Фени, а за нас ништо. Ние имаме 100.000 евра за еден месец загуба. Ние транспортирате 100.000 евра. Кој ќе плати тие пари? А они си прават како што му одговара на неја. Они си взимат камати, а ние си чекаме, наш камион лежат. И, значи, и во Бог знае до кога вака ќе биде. Тоа значи ништо не се знае. Как што терат они сега. 200 камиони, 6 фирми. Е парачено е пута 500 евра од камион загуба во секој месец. И 200 из 70 дена, значи нямаме пари за мен. 270 дена.